Си го предадо директорското столчево Анаба, но не одговорија кој и како ќе одговара за издавањето на државјанството на контроверзниот украинец Онишченко. Екс-директорот на тајната служба, Виктор Димовски, чека пас од владата дали ќе стане предлог за амбасадор во Париз, а неговиот следбеник во службата и по 45 дена од формирањето на дисциплинската комисија нема одлука за истрагата за еквестриран државјанството на Онишченко и кој ќе биде казнет за пропустите за кои двајцата директори гласно зборуваа. Ваков извештај нема и на денешната владина седница. Но зато, избори од Анаба за Телма потврдува дека дел од директно одговорните за пропустите во постапката за добивањето зелено светло за државјанството на украинецот Онишченко сега напредуваат во кариерата. Новиот директор Зарко Милошевски ја поништил суспензијата за Габриела Гиошевска Јаковлевска и Бобан Марко од секторот за меѓународна соработка и ги унапредил. Гиошевска во помошник директор на секторот за меѓународна соработка, а Марко во началник на секторот за контраразузнавање. За Телма од Анаба нема официјална потврда за унапредувањата, кои пак неофицијално засега ги примиле посочените пред 4 дена. И самиот директор Милошевски доаѓа од нивниот сектор, но тој не беше опфатен со дисциплинската постапка која отвори екс-директорот Димовски, иако Милошевски во тој момент е помошник директор во оделот за безбедносни проверки. Но освен за медиумите, новиот директор без информација од истрагата ги остави оние кои го контролираат неговото работење и назначуваат дека имало пропусти во овој сектор, послучи председателот на надлежната собраниска комисија за надзор Лјупчо Пренџов по реферирањето за затворени врати со Милошевски. Извеште на хартија и полно одговори како Онишченко стана македонец, чека и премиерот Ковачевски. Владата на затворена седница на 12 декември му го одзеде државјанството на богатиот и контроверзен украинец, кој од екзотични дестинации брануваше јавноста со изјави дека легално го добил државјанството и тоа со една намера да го развива конјичкиот спорт еквестриан во земјава.